Локалната самоуправа на Кочани ќе почне со решавање на инфраструктурните потреби на жителите од улицата Кирил и Методиј. Работите започнуваат со изградба на фекална и атмосферска канализација за три крака од оваа улица. Според службите за јавни набавки во општина Кочани, по завршувањето на лицитацијата на која учествувале двајца понудувачи, постигната е најниска цена од 8 065 000 денари. Поднесувач на понудата е претпријатието Калина Оризари, кое првичната цена ја намалило за 21 одсто. Проценетата вредност на овој проект од општинските служби претходно изнесуваше околу 10 милиони денари. Улицата Кирил и Методиј е една од 11-те планирани за асфалтирање во наредниот период со средства кои што општина Кочани ги обезбеди од Светската банка. Трите крака се со вкупна должина од околу 340 метри. Изградбата на канализацијата за отпадни и атмосферски води е соодветно временски испланирана пред поставувањето асфалт. На комплетното уредување на овој потек на улицата, жителите на населбата Варница чекаат повеќе од две децении, при што се соочуваат со низа комунални проблеми од нерешената инфраструктура.